Slatko i svežo, kako sočna praska sred leto. Pič, prič. Gala večer na razkažuvanje ženski prikazni. Pič, prič. Dobro večer, draga publiko. Da li ste spremni za ušteden pič prič? Prvo da vi go čestitam 8. mart, jedan ogromen aplauz za ovaj golem den v istorijata na ženskite prava. Ja sam Rumena Božarovska, ova je Ana Vasileva. Nije večerva kje bideme moderatorki, se nadavam na jedan vozbudljiv i mnogu spontan nastan. Nije ne znajeme ni jedna od prikaznite što kje bidat raskažani večerva. Koliko i ne znat, nito pak ovije luge tuka što se so nas na scena večerva, nemat pojma što kje se raskažuva, tako što koliko što znajete vije, toliko znajeme i nije. Tako što se nadavam deka nasite kje ni bide vozbudljivo. Ana, ako možda malko da ni vovedeš za toa, zašto nije sušnost go pravime ovoj nastan? Да, како што кажавме и минатата година, првичната идеја кога размислувавме да го правиме пич прич, беше да се надоврземе на традицијата на женско устно раскажување, затоа што знаеме дека формалната историја и наука се типично машки и дека жените таму најчесто се или прогнати или непрепознаени. Меѓутоа, постои едно цело море на раскажување по скутовите на нашите баби, дошепнување на чешма, на сред село, а кое што сметаме дека има многу голем субверзивен потенцијал и кое што решивме малку така да го спакуваме во овој пакет, да ги донесеме овие прекрасни луѓе тука и да ги ставиме да ги раскажат своите приказни. Лани, знаете, имавме пич прич, чија што тема беше првиот пат кога. Намерно беше сугестивна темата. Годинава решивме уште по-сочна и скокотлива тема да дадеме, а тоа е темата љубовници. Оваа тема всушност може да биде и сериозна, може да биде весела. Знам дека сте дојдени тука да се забавуваме, секако. И нам ни е тоа целта, меѓутоа добрата забава секогаш е зачинета со сериозност. Во таа смисла би сакала да кажаме дека темата која што ја избравме вечерва љубовници е исто така интересна граматички да речеме, бидејќи множината љубовници претпоставува е нејасна. Значи, тоа може да бидат идентитети машки, женски и други типови на идентитети и всушност вклучува многу типови на релации. Од тој аспект би сакала да ја прашам Ана, Ана, можеш ли да ни кажеш, а, меѓу другото, сепак е 8. март. Така што малку повеќе ќе се осврнеме на женските прашања, сепак е ова пич прич. Така што, Ана, би сакала да те прашам, можеш ли да ни кажеш, што е тоа успешна љубовница? Па имаме многу, како да ви кажам, тука параметри според кои што се мери успешноста на љубовниците и по медиуми, и во женски магазини и така натаму. Некои сметат дека успешни љубовници се оние кои што вложуваат многу во својот изглед и во своите вештини и на тој начин успеваат да го задржат својот партнер или партнерка покрај себе. Други сметаат дека пак добри љубовници и успешни се оние кои што не се фокусираат само на љубовната врска, туку имаат и кариера и живот надвор од таа врска. А фактите пак говорат дека успешни љубовници се оние кои што ќе успеат да ја преживеат интимната врска, затоа што статистиката ни кажува дека најчестата причина за насилна смрт кај жени е убиство од страна на интимен партнер. А книжевноста ни кажува дека најчестата смрт кај прељубниците, кај жените љубовници е самоубиство. Така, например, го имаме примерот на Ана Каренина, го имаме примерот и на Мадам Бовари. Всушност, тоа ни покажува дека жената, која што стапила во таков однос, го прекорачила своето право да се грижи за... Тоест, да во една ситуација таа има право на своето тело. Бидејќи, според традиционалната улога, мажот е тој кој што го контролира женското тело, а жената е таа која што ја носи честа и достоинството на семејството. Во ситуација кога жената ја носи честа и достоинството на едно семејство, мажот е тој кој што треба да ја задржи таа чест,
Според тоа, тој и таа чест ја задржува со насилство или ја задржува со некогаш и со убиство. Знам дека ова е малце страшно во однос на, на муабетов, така што ќе се вратам јас на, на нашата тема, која што е всушност љубовници повторно, а, имајки го ова сето тоа што, имајки го ова предвид што го кажавме, а, уште еднаш, Ана, би сакала да те прашам, бидејќи постојат многу различни типови на, на љубовници, а, има многу, многу различни типови на релации. Што е всушност љубовница? Дали е тоа... Каква што е? Што е тоа љубовница? Мислам, па, кои се љубовниците? Најчесто се тоа некои 15 годишни девојчиња кои што се опнати, стегнати, несоодветно за своите години, па се вмешуваат тука во некои семејства, па ги крадат мажите, па ги растураат. Мислам, тие на 15 години се така вешти и итри, па да. Дури успеваат да смотаат мажи со многу големо искуство кои што никогаш не се виновни, ме разбирате. Да. Знаете? Има и друг тип на љубовници, тоа се оние на кои што им мрда опашот, па наместо ја ги гледаат децата и златен маж наш на некој да ги ожени. Мислам, си бараат ваму таму тоа што им треба, мислам, за срамота се разбира. А има и друг тип на љубовници, тие кои што сакаат помлади мажи. Знаете? Абе, ги гледаат мажите како месо, како парче месо. Со еден збор курви, така? Провинцијалки. Да. Но, еве, ви дадовме еден сочен вовед за, на нашата тема вечерва. А, би сакала да не да не го кажувам тој стереотипен момент, да не должиме премногу, се договоривме преска да не зборуваме така. Да преминеме на нашите гости, за кои што сте нестрпливи, секако, да ги чуете нивните приказни. А, сакам само да ги кажам правилата на игра вечерва. Сите од овие наши гости вечерва раскажуваат приказна од околу 8-10 минути, може и малку повеќе, 12, може и малку пократко. А, да, не знаев дека си фан на пократко. А, сепак, овде сме да рушиме стереотипи. Ние, ако случајно некоја од нашите гостинки и гостин вечерва ја претера оваа прекрасна уста, размачкана или овие две усти тука, ќе ги мафнеме вака дискретно на нашите гости, со тоа да му кажеме дека го претерале малку за да престана. Така што да знаете дека ова е нашиот начин како да ви искараме со ова прекрасно стапче. Со тоа би почнале, Ана, можеш ли да ни го представиш првиот? Да, секако. Да. Значи, во духот на родовата рамноправност и затоа што сме свесни дека постојано на дебатните емисии, на телевизија, на панелите, на дискусиите преовладуваат жени и на вистина ни е јасно тоа и сакавме да имаме тука застапеност од 50-50. Па ајде, решивме да бараме соодветни мажи кои што би биле квалификувани да раскажуваат убаво. Па ни текна на еден, ама не беше баш симпатичен. Него фаќа камера. Мислам, тој е супер, ама на камера не би... Решивме, ајде, не. Па на друг помисливме, ама тој па многу зборува. За се има мислење и така многу джавка, како да ви кажам. Знаете како е, да, ги прекинува. Да. Има мислење за се и само се буни нешто. И решивме, не, па се јавивме кај еден трет ни се погоди, ама тој па имал мало дете, као ние да немаме деца другите. Имал мало дете и реши, не откаче. Едноставно и на крај го најдовме, еве, Петар прифати, има награда. Значи да, Петар Андоновски, писател, ќе биде да го скршиме тој, знаете, вечен стереотип, традиционален во нашето општество, прво па женско, ние решивме вечерва, прво па машко. Само кука дека се обесправени, а први ме наместија, први ни ја да зборам. Ама ја немам проблем прв да зборам. Долго време се мислев што да раскажувам вечерва и тогаш се сетив на... Почнав сите мои љубовници претходно, сега да не звучам ко хетеро маша, ама ги имало многу. И се одлучи вечерва да зборувам за еден, со кој се гледавме речи си една година, и кој тврдеше дека он не бил педер,
Ама он сакал, не сакал жена му да изневерува со жена, затоа што тоа било неверство, па решил да изневерува со маж, оди тоа не се важело. Горан го запознав во еден ноќен клуб, тогаш кога го запознав имаше 36 години, жена и две деца, сега може би има 3, не знам. Беше на некоја забава од фирма организирана, меѓу неговите колеги беше и еден мој пријател. И Горан беше единствениот од целава фирма кој не сакаше со мене да зборува. Кога почнаа да сидат еден по еден колегиве, Горан, више поднапиен, доаѓа и на мене ми вика да те прашам нешто, ама да не ме сватиш погрешно. Му викам, прашај слободно. Ми вика, ама не, немој да ме сватиш погрешно. Му викам, прашај да прашај. Му вика, ти педер си? Му викам, да бе. Ми вика, ама не, немој, не ме сваќе погрешно. Викам, не бе, не, супер те познам. Вика, види, вика, ја немам проблем, вика. Сите ние си имаме неков сексуален проблем, вика. Викам, а кој е сексуалниот проблем на Горан? Ми вика, бе, види, ја многу сакам орален секс, ама немам. Викам, кој што гледам, имаш бурма, женеци, треба да имаш редовен, викам, секс. Кој е проблем? Ми вика, бе, вика, не можам да се пожалам, вика, ми имаме редовно, вика, со жена ми секс, вика, ама... Вика, немаме орале. Викам, како тоа немате орале? Вика, како вика да ја кажам на жена, викам, вика, која су ме оженил, која ме родила две деца, ја да ја кажам, пуши ви го! Ајте, молам, Румен, отвори го. И му викам, па кај е тука проблемот, викам, не го гледам. Вика, бе, не можам да ја понижувам, вика, шо ти е? Викам, ја па, викам, да ти кажам, обожавам кога ме понижуваат. И нема везе, правим на муамет, и он вика, па добро, знам дека обожаваш да те понижуваат. Туку ми вика, ај, вика, јаке излезам, ти дојди после 10 минути, ке те чекам на паркинг у кола. Идам после, не можам да очекам 10 минути, много се 10 минути. Идам, го парам негде околу тука, го гледам у кола и ми вика, ај, кажи, кај да идеме, вика, ти си по овој бизнес, вика, ја не знам, ми вика. Вика, кај да идеме? Го викам, слушам. И викам, ја пари за колки дики немам. Викам, јас идам у железара на паркинг. Ајде, идеме у железара и ме понижува, што ме понижува, не. И ајде, прв пат поминуе и се гледаме 6-7 месеци. Ке ми се јави еднашка, два пати у месецо, ја писател ко писател, несериозен човек, без професија, он ке ми се јави, ја ке истрчам, ке ме собере на улица, ке си отидеме у железара и така натака. По пат, најчесто он обожаваше да се избори домаќински муабети. За женава, за децава и така натака. И идеме еден ден и ми раскажува, биле на свадба, биле кумови, ми покажува нека слика. Сега немам чувство ниту за жена, ниту за деца, ја гледам сликава, не зборувам ништо. Ме гледа чудно, ми покажа друга слика, ја гледам и таа слика, пак не реагирам. И го гледам дека усвари очекуе коментар. Сега ќе почекате малку. Ми покажа трета слика. И му викам, ја гледам сликава, симпатична жена, симпатични деца. И сега гледам дека чекува некој коментар. Ја гледам женава, викам шо, а кажам, убава, некоја симпатична некоја жена. И ја гледам, носи една бордо хајдина со една златна машна. И викам, добро бе, викам, кај идеш оваа златна машна, викам оваа бордо хајдина. Он ме погледна чудно, да бе, не знае за шо збора.
I mi se javove posle dva dena. I mi vika, nije, mora vika da se vidime pod idno, vika. I vika, majde, Janeli, pisatel slobodan. Se kačujem u kola i mi vika, nema ti jednog to, a u tije tvoje halkidiki, železari, kako više i negi vikaš. I mi vika, služaj, vika, da li ti znaješ, vika, koliko problemi mi napravi u brak. Vikam, ja diskreten, počitam tuđe diskrecije, samo ko mi se javi, istrčujem. I mi vika, mi natje pad vika, idam ja doma i na žena mi vika, da li si mori ti normalna? Kaj ti ideš ta zlatna mašta, ta borno kanjina? I va, mi vika, na koje kurvave ti pokažuješ ovoj sliku? I ja vikam, kakvi mori kurve, osve tebe ne sum videla drug. I vika, mi teknuje, pa podobra se misli sam kurva od koliko sam maš. I ete, taka završi jedna moja ta kratka, 6-7 mesečna ljubovno ponižuvačka afera. Беше Петар Андоновски миленикот на Министерството за култура на Република Македонија. Следна наша гостинка е Светлана Камджијаш, професорка по филозофија, а авторка на неколку книги од областта на источната филозофија, така? И нешто источно, да. И ја знаеме ние од мојата генерација како многу популарна професорка во средното училиште уметничко, каде што многу мои пријатели и пријателки ве обожавале. Така што многу ни е голема чест вечерва да ја представиме Сеси како наша следна раскажувачка. Ја ми знам после ова на Петар, колку беше сочно како ќе раскажу. Така да раскажам една лекција, која што уште ја учам, а ја научив како теорија од татко. Кога бев мала, најмногу сакав да одам на татко проби и стално го терав да ме носи во мене. Толку ми се допаѓаше тоа како се меша реалноста со дивното, како пробите беа фактички поживи од животот и гледаш како пред тебе се создава сцена. Немаше поинтересно ништо. И еднаш така, последна таква проба, седиме во гримиорна и еден од глумциве, очигледно беше така по вознемирен, почна да рецитира од Шекспир и вика, како добро му текнало на Шекспир. Јулио, звездо моја, сите звезди ти светат само тебе. А татко ми слуша и вика, нема само во стихот. Не се обзрна многу и продолжи. Јулио, звездо моја, супер му билова на Шекспир. Сите звезди на небото ти светат само тебе. Бре, нема само, вика татко ми. Ајде, чедо, па ти заедно само. Шо има врска сега само? А, било, а не било. И татко ми стана. Дојде до него и му вика, земја таа твоја Јулија, што очигледно толку ја сакаш, затвори се само со неја во една соба, ај не викам големо време, еве нека е 3 месеци. Знаеш ли што ќе стане? Нема да знаеш кај да избегаш. Не е тоа финтата. Финтата е, сакајки ја неја, да ми сакаш сите други жени. После многу години, во една топла скопска ноќ, потполно влюбена и изгубена во преградката на Саканиот, ме прашаш, што е љубов? И јас имав тогаш една дефиниција и како пушка. А он ми вика, може ли некој да ти биде и љубовник, и дете, и татко, и мајка. Ја го слушам и не препознав дека тие зборови
всушност вриска она само која требаше да се избегнува. И беше малку пофино спакувано, а не го препознав, затоа што тогаш уште не знаев дека мајката на љубовниот копнеж била сиромаштијата. И таа ја разголува нашата глади, почнуваме дај внимание, дај восхит, дај, си бара глата. А дека таткото на љубовниот порив бил изобилството. Па имаш најголемо трпение, најдоброто го вадиш од себе и се е така, нај. И дека ние сме патувале од најголемата сиромаштија до изобилството. Е, ако ни успее да се одомаќиме доволно добро во него, тогаш почнуваме да учествуваме, сега, како и да звучи ова, учествуваме во вечното. Кажеме источна, малку источна зен приказна. А сега продолжуваме со нашата следна раскажувачка, која што не е поредослед, туку е прискок. Правиме еден мал скок, стигнуваме до Писарифи, која што е университетска професорка и колумнистка, и која што ми е најголемо задоволство да ја слушам која ќе налетам на неа на некоја дебата, нели во тоа изобилство на жени, особено Лени. Повелете без. Денес е 8 март и јас би сакала да кажам дека ова секогаш го сметам како ден во кој што сите треба да рефлектираат во врска со концептот на еманципација, значи поимот на еманципација. Еманципацијата може да биде за различни луѓе различно. Во овој ден вообичаено се говори за еманципацијата на жената. Всушност еманципација, како што сите знаеме, е збор кој што ни покажува на ослободување. Ослободување од било какви социјални, политички, правни ограничувања. И во однос на тоа може цел ден да зборуваме за тоа колку сме стигнале, колку сме постигнале да се еманципираме како жени, како мажи, како општество и така натаму. Меѓутоа, ова вечера јас би сакала како правник да говорам за, би сакала да кажам, најнеемансипираната жена во Македонија. А тоа е правдата во ова држава. Зошто сметам дека не е воопшто еманципирана и дека нај, како да кажам, според оние стереотипи што ги знаеме и како ја замислуваме најнеемансипираната жена во ова држава, правдата е уште полошо од тоа. Бидејќи, правдата воопшто вака се замислува, јас од секогаш сум ја замислувала, како таа Божица јустиција што ја викаме, нели, она која што има превез врз своите очи за да биде објективна кога ја дели својата правда, е некоја така витка жена, многу згодна, и која што е онака Божица, нели, Божиците не грешат. Правдата во Република Македонија е далеку од Божица. Правдата во ова држава, условно кажано, е грешница, која што се заљубила во погрешен човек. Да, во погрешен човек се заљубила и станала љубовница на власта и на моќта. Да. И власта е лош дечко. Тој е насилник, тој е силеджија, а ова е љубовница на власта.
И онака таман како сите жени кои што имаат таква врска и кои што понекогаш се жртви на работи кои што личат на семејно насилство, понекогаш се љубовници на кои што се партнер во злосторството и така натаму, значи вообичаено тие жени или мажи што се дело такви и такви врски забораваат на нешто дека тие имаат моќ, дека значи од тоа насилство што го чувствуваат, тие го изгубиле својот идентитет, ја изгубиле својата слобода и сето друго и заборавиле што всушност се. Најмногу се правдата, нашата правда македонска заборавила на својата прва љубов, можеби законот. И и таа правда вака личи на јустиција, има и превес во своите очи, врз своите очи. Ама тој превес не ја покажува низината објективност во делењето правда, туку тоа е превес што тој незиниот дечко и го сврзал во очите, за да го види само него и да биде слепа кон сите други неправди во обштеството. И јас би сакала така да зборувам со таа правда и да ја кажам дека таа е моќта, таа е државата, таа е власт. Понекогаш нашата правда заборава дека е власт, една од властите во ова општество. И мисли дека само таа моќна политичка власт е вистинската власт. Заборава дека таа го контролира моќта и ако сака може да биде на вистина Божица. Би сакала да ја поттикнам таа државничка улога на правдата во ова општество. Може би требало да се сеќава правдата како персона во овој мој расказ денешен. Да се сети на Елизабета I, англиска кралица. Значи, зошто? Та не била тоа што денес мислиме дека е англиската кралица, нели само формална фигура во една држава. Таа била вистински државник. Зошто би требало да го следи нејзиниот пример? За да го зачува својата моќ и својата власт и да не биде врзана со маж, бидејќи во 16. век склучувањето брак зачело ограничување на жената воопшто. И та, за да нема такви ограничувања да владе безпрекорно и слободно, та не се омажила никогаш. И во еден настан рекла, јас сум мажена за Англија. Јас сакам правдата да ја видам така државнички да функционира и да биде да се одврати, да раскине со тој насилен дечко. Друга работа. Друга работа која што би сакала да ја кажам на правдата е да се подсети на еден не толку историски случај, туку прилично нов случај. Сигурно знаете дека Трамп донесе една одлука со која што им забрани на луѓе од одредени држави, во главно исламски, да влегуваат во САД. Меѓутоа, таа одлука негова во суд падна, бидејќи нивната јустиција функционира малце подруго. И, значи, имаше една многу убава карикатура која што се појави во САД тие денови и беше, значи, Божицата јустиција со превезот и со вагата, како го држи Трамп на една страна, а тој се труди вака да мафта по статујата на слобода, а статујата на слобода вака само седи, а ова јустиција, значи, го држи Трамп и вика I've got this, значи, јас сум тука главна, значи, не се секирај, тука сум. И баш ми се допадна тоа како тоа изгледаше и видов дека правдата всушност, тоа што треба да биде е да не заштити нас, граѓаните и целото општество од таков насилник, а не да биде дел од насилството. Да не заштити, да биде тој, како да кажам, таа тампон зона која што го штити, значи го штити слободата на едно општество, а не да биде да биде штитот, да не биде, значи, ножот кој што се боди од позади грб. И мислам дека околу тоа, значи, треба да размисли правдата и за тоа каква би требало да биде таа улога. Мислам дека треба да раскине со насилниот дечко. И да огледа во очи и да му каже извини, ама си сгрешил и мора да одговориш за тоа. И за да
завршам со мојава приказна, би сакала пак да се вратам кај Елизавета Прва. Иако се прогласила себе си за кралицата, невината кралица, нели та, како Санта Марија и така натаму, реков, омажена за Англија, се до тоа, та имала, значи, љубовник. Тој се викал Роберт Дадли и бил многу сакан, значи. Меѓутоа, тој бил вмешан во еден пуч кон, значи, кон самата кралица, кој што го организирал дуката на, од Норфолк, нормално, пучот. Не успеал, предавниците биле фатени, осудени на смрт и така натаму. Меѓутоа, Елизабета не го осудила Дадли и не го дала наредба да не го погубат. Никогаш повеќе после тоа не го видела насамо, меѓутоа рекла вака: сакам тој да живе и секој ден да ме подсети колку блиску бев до самото, уништувањето на самата себе си. Сакам еден ден нашата правда така да гледа кон својот насилник, кој што досега беше неизин дечко, и да му каже дека ова век вака не ќе иде. И дека еден ден ќе мора да го види на таа столица на обвинети. Благодариме на Беса за ова прекрасна алегорија. Овој не ќе да е насилен дечко. Нашата следна гостинка е Илинка Митрева. Илинка Митрева е професорка по француска книжевност и поранешна министерка за надворешни работи на Република Македонија, една од ретките жени кои што служеле како министерки, знаеки ги податоците за тоа колку жени биле вклучени формално во политичката сцена на Македонија, Илинка би била една од ретките, но една од исто така ретките одлични политичари во историјата на Република Македонија. И би сакала Илинка да ја замолам да продолжи со продолжи понатаму со раскажувањето на незината приказна на тема љубовници. Огромен аплауз за Илинка Митрева. Оние што вечера очекуваат од мене да зборувам за пикантерија во дипломатијата, малку ќе ги разочарам. Дали Буш ми дал ружа во овалната соба? Дали сум играла танго со Лавров? Дали Колин Пауел ме поканил дома на кафе, се разбира? Е, за тоа, драги пријатели, ќе читате во некои идни мемарски текстове. Во чест на празникот мислев најпрвен да ви дадам еден кус пресек на историски пресек, се разбира, на мислата на мажите за жената, за ставот и стравот на мажите кон жената, ама се откажа затоа што ми звучеше многу професорски. Сепак си викам, а еден ке цитирам, драг ми е, иако ова што ќе го кажам е голема заблуда. Борхес вели, жените не се способни за абстрактно мислење. Честит 8 март! Мојата приказна, инаку, започнува во Рим. Се спремам на една голема конференција и му кажам на мажот ми, ако си купиш карта, дојди со мене во Рим и мазно додавам, имаш обезбеден кревет. Доаѓа тој со мене, го истражува Рим додека ја се мачам по конференција, доаѓа Јасер Арафат, Шимон Перез, атракции и високи политички настани, значи кога ја се мачам, тој го истражува Рим, особено неговите кафеа, кафани, тратории и така натаму, и се закажуваме состанок во 7 сат на вечер, кога дидаме на вечер, река еден странски амбасадор, во едно кафе Карши Кампидолио. Кампидолио, инаку, кој го знае Рим, е најобиленото место. Доаѓам ја во кафето и го барам надвор на терасата, кога што летно време седат сите нормални луѓе. Не го го неја. Влегувам внатре, празно, речи си празно и полутемно. Зашто речи си празно? Има една маса и на таа седат двајца.
Едниот е мажот ми, а другиот е една господја од така 70-тина години, плава, неугледна, пред нив на масата шише грапа, рече си спија. Се задлабочиле во разговорот занесени, не ме приметуваат. Јас велам здраво, од вај ме вика здраво, па решив културно да се престанам, викам на жената. Јас сум жената на уметникот, а она без да ме гледа, вика, јас сум газдарицата. И продолжуваат да зборуваат, ја седам, не ми нудат столче, чекам, прашувам телефон, има ли овдека, да ми вели таму и не гледа во мене. Гледа во мажот ми, уметникот. Добро, одам кај телефонот, тој работи на карта, значи можам да го искористам. Се враќам пак да прашам, меѓутоа забележувам дека околу двајцава седнати на маса, запиени и загледани еден во друг, значи повторувам, дамата има 70-тина години, врти еден повозрасен келнер, целиот несреќен и крв ги гледа. Си викам, човеков, веројатно има некои аспирации према газдарицава. Тој почна да ми дава некакви знаци, јас ги игнорирам. Ситуацијата станува тензична и од тој момент доаѓа шоферот и ја спасува ситуацијата. Регуваме во колата и јас му велам на мажа. Добро. Овол да джин джоинс, тоа не е украдено од Казабланка. Хемфри Богарт и вика на Ингрид Бергман која влегува во неговиот бар. Си вели себе си, не, не. Како можеше од сите кафани во свет да дојдеш баш во мојот, во мојот прекрасен цитат е of all the gin joints of all the towns in the all over the world you walks into mine. И го крати ме во приватна шега of all the gin joints. Гледа, викам, еми ја стара, ем не е убава, еми има плава коса. А он ми вика, мене, поема немаш. Баш е сладка, ви. Иста Джулијета Масина. Сега ви кажам, Джулијета Масина е жена на режисерот Фелини, изворедна италијанска глумица, позната по улогата во филмот «Ла Страда, улица». Изворедна вонсериска, меѓутоа, исто така и најгрдата глумица во историја на италијанска кинематографија. Добро, ви кажам. Јас за вкуса ви не се расправа. И така ставаме точка на ова епизода. Идната година, јас повторно се заборев да кажам нешто многу битно. Додека разговара, наслушнав една реченица, би ги не ли разговарав, да не сум тука, уметникот и велена газдарицата. Во мојот иден живот, јас ке се родам во Рим. И ке имам ателје, и ке имам тераса со олеандри. А таму вели, имам тераса со олеандри. Вели, немој да го чекаш идниот живот. Добро, се враќаме во Скопје. Јас сум, кога станува прашање за Рим, крајно суеверна. Фрлам тони ситни пари во фонтана не треба за да се враќам и функционира, се враќам. Идната година пак доаѓам во Рим сама. Од љубопитност и чиста женска злоба, морам да признам. Одам во истото кафе, седнувам на терасата, порачувам кафе, еве ти ја доаѓа газдарицата. И ја офарвала косата во црвена, на фрчкала минимал ставила. Веројатно мажот ми во некој момент и рекол дека е пориджите по црвено косите, ама и со пеги. Пеги немаше. Ме препозна и ми вика, каде уметникот? Ја викам, не е тука. Кога ќе дојде? Па викам, ќе дојде. Многу да ми го поздравите си. Викам ја, што ти е дебармалски шарм? Заради паричките што ги фрлам, Идната година, после 10 години, повторно доаѓа во Рим, цело семејство. И така се шетаме, фрчат веспи околу нас, кој го гледал празник во Рим, ке си замисли дека Одри Хебрн на веспа седи со Грегори Пек,
така, се враќа историјата, убавината на Рим, жолт Рим, сензуален. Минатото е тука пред вас. И е велам на синовите, дечки, сега ќе ве одведам на едно многу интересно место. Викаме една кафана. И тука има една многу интересна господја. За која мислам дека е љубовница на татко ми. Ја ме гледат запрепастено, ама ја се истервам свата приказна. Идаме во истата кафана. Никој не послужува, јас сум љубопитна, нели? Влегувам натри, гледам кешанкот на жена, така, 70-ти години плава, ми личи на газдарицата, ама како да не е таа. И сега испријодам и кажувам, господјо, знаете што, на двор седи еден македонски уметник, кој што пред 10 години овде имал незаборавна средба со газдарицата. Да не сте вие таа, ме гледа на збунато, размислува и вели, не, пред 10 години не бев јас тука, тука беше мајка ми. Јас сакам да се смејам непристојно, одам на двор, се кинам од смејање, им кажувам на децата, една сеанса на лудо смејање. Праи ме рачуници, ја оа, ако има 70, па мајка ја да имала 90 години. Го закачам на уметникот, уметникот не игнорира, решава се удоку. Добро. Истата таа вечер, нашиот амбасадор дара вечера, и има една висока делегација од Македонија, ние сме поканети, одиме, луѓе мој само за политика зборуваат. И велам, во Рим сме, дајте смените плоч, еве јас ке ви дам шлагворд. Сакате да знаете, мажот ми има љубовница во Рим. Штама на масата. Јас ја раскажувам приказната и мажот ми вика, е баш беше слатичка, злобна си, кажи им на луѓето. А шефот на делегацијата станува театрално и вика, што се правдаш? Зашто се правдаш? Па ти си херој, па тебе треба орден да ти додам име. Па ти си единствениот на оваа маса, оваа кафана, може би и во Рим што се мувал со жена од 90 години. Беше вулгарен, ама ја се заради пристојност, не можам да го кажам. Па еве сме стигнати во Европа, ги скрши сите табуа. Бели он. Јас си мислам, во Европа, ама начело со Джулијета. Се враќаме од Рим и од Италија и од таа прекрасна и глетка и кинематографија во мојот роден град. Тоа е Битола. Тоа е тоа. Значи, следната жена која што ќе раскажува, со два збора би ја опишала како страшна жена. Билјана Гинова, може малку уплашена сега. Ова е наша гостинка која што е феминистка, активистка за човекови права. Нема да ја биде прв пат да зборува пред луѓе, утрово зборуваше и не водеше сите на еден голем марш, така што мислам дека ова нема да биде ништо. Повели. А меѓу другото, Билјана е една од ретките која што сум ги гледала во живо како прави стендап. Така што и тука е револуционерна. Анжелика Апси сме подсети на тоа минатата недела. Добро вечер на сите. Како личност која ја критикува традицијата, јас сум многу верна на истата. И секогаш имам трема, ама сватив еден трик, како кажам дека имам трема, некако ја губам тремата, па сега кажувам дека имам трема. Така го кршам разум. И кажувам уште една многу интимна работа, тоа е дека доаѓам без приказна. Не и дека не спремив приказна, која ми се јави Румена, во истиот момент бе во многу баво расположение. Пред неколку дена ме поканија во Нјујорк додам за прв пат во животот и уште ме возеше таа енергија и кога ми се јави Румена, јас имав 5 приказни за 5 различни љубовници кои сакам да исподелам. И спремив 3 приказни за тука, но она што го занемарив е моето слабо ментално здравје.
Да, и јас се смејам на тоа. Посебно на терапија. Во моментите кога не плачам за тоа. И се, исто имам прашање за писателите овде кои седат со нас. И приказните секој пат кога ги напишев на хартија, откако ќе ги напишев некако веќе не беа мои. И кога ги читам уште се ја губеа смислот. И најверојатно сум личност за импровизации, па ќе импровизирам и ќе ве замолам за трпение. И не знам, најверојатно ќе нема крај, а евентуално ќе престанам да зборам, па тоа ќе претпоставам дека е крај. Пошто, нели, сум отворена лесбејки, сите очекуват за лесбејки да зборам. Ќе кажам, дека никој што не сум имала проблем со мојата сексуална ориентација. Имав милион дечковци, со сите се држев за рака, со најпознатите фаци во градот се држев за рака и се љубевме. Ама само во еден бев заљубена. Ми беше симпатија повеќе од една година и конечно се фативме. И сите знаат, цел град. Пошто бев бучна, нели, и туѓе. Многу го сакав. Тој всушност беше единствениот маж со кој сакав да имам секс. Предходно... Не, до тогаш. До тогаш. Да, до тогаш. Со сите други останати, мислам, многу секси дечков, сега не смеам да ги спомнам, пошто не ги консултирав дали смеам да ги спомнам. Ама тие што се отпитала ги знаат, пошто ме гледале кај што се бацувам со нив по кафичи, да не кажам друг збор. Тој беше единствениот со кој сакав да имам секс, тој не ќеше да имаме секс. Бевме заедно некое време и беше многу интересно, тој беше многу пријатели, беше многу сладок, беше од оние типови кои кога ќе научи нешто, веднаш го применува истото. И сакаше да учи големи зборови, па веднаш ги применуваше. И беше смешен заради тоа, ама го сакав и сладко ми беше. Еден ден, шетајте по Широксога, ке има еден кафич Лаказа, се сеќавам со еден од неговите пријатели со кои често поминувавме време заедно и седнав да се напиеме кафе заедно, тоаш пиев по 7 кафина на ден. И во разговор, како разговараме, многу пријатен разговор, пријатен дечко, не беше од Битола, од друг град беше, тука држеше часови по танц. Разговараме од муавет на муавет и како разговараме, јас разбирам да го свари тој е дечко на мојот дечко. Првото чувство беше болка, така, ама второто беше срам, ми беше срам. Како да му кажам дека јас сум девојка на истиот тој човек? И не му кажеш, пошто ми беше срам и сојдов дома. И му се јави на дечката. И се видовме во истиот кафич, еден сат покасно. Интервенција, извинете за битолскиот, ама не можам поинаку. Не за поинаку. Тоа е друга приказна. Се видовме, се сочивме, три месеци не зборавме, после пак станавме другари, пошто многу се сакавме. Што би рекол Дејан Дуковски, некој кој ке сакаш, го сакаш за секогаш, а не за понекогаш. И така е, скајме со сите љубовници, иако тој не ми бил љубовник, ми беше само дечко. Оти... Јас многу го сакам зборот љубовници. Љубовници е многу бав збор. Така е полн со љубов, интензитет, страст, со некој со кој водиш љубов. Девојки и дечковци ми беа овие во средно, што се државме за рака и се љубевме во уста само. Кога почнавме да имаме секс и да водиме љубов, тие ми стануваа љубовници. Ама кога дојдов во Скопје, зборот љубовници најнаш ми го напаѓаја од сите страни. Као тоа е швалерка, тоа е некоја која е мажена, па сега го изневерува мажот со тебе или изневерува девојката со тебе. Ама јас не му давам такво значење зборот. За мене љубовница е жена со која јас водам љубов. Е, не се, после дечково, јас првата жена што ја запознав лесбејка, бев со неа. Имав секс, беше природно, беше супер. Траеше една недела, 6 месеци ме прогањаше. Втората девојка со која имав секс, сфативме дека имаме исто презиме, па тоа беше голема паника, ма не сме фамилија. Не сме фамилија, не сме фамилија. Има и Гина, плюс. Така да скрос не сме фамилија. Ама, веќе третата девојка ми стана љубовница. И се сетјавам како се запознавме. Една позната македонска пејачка имаше концерт во Битола. Мене беше таа симпатија. Имав многу симпатија од оние жени силни, така, мојшни, што ги гледав на малите екрани. Не е Калиопи. Кој што не е консултирав ни неа, нема да го откри.
разбирам идентитетот. И не и се, јас пошто ми беше симпатија, видов еден мој пријател режисер и мавка и гледам дека ќе има тука коктел некој после концертот и јас одма да се припијам до коктелот за да ја запознам. Пошто имав амбиции, не си од мала. Амбициозна. Барем на едно поле. Кога ојдов таму, ја видов таа позната пејачка, близко до Шанкот, ова беше во градската кафана, во Епинал, така нешто, отмено коктел, многу луѓе, познати фаци од Битола и Скопје. И гледам, се држи за рака со една девојка. И јас се загледав таа друга девојка. Значи, висока како мене, малце покрупна, долга коса многу и андеркат. Тогаш никој немаше андеркат, јас никој не познав со андеркат тогаш. Ова е во 90-тите. Многу мојична таква девојка, гледам се држат за рака и јас кога гледав така две жени во Битола, во таа култура, во тој мал град, за мене беше многу мојшно. И ми стана симпатија таа другата девојка. Ја заберам качкава. Во тоа време исто во Битола имаше една пинк хаус, буквално беше розена куќа, ја дава под кирија 4 соби на два спрата и стално живеа тука педери лесбеки од цела Македонија. Не знам како. Не знам кај беше газда. Едноставно тука живеа педери лесбеки. Имаше и од Битола, имаше жени кои беа избркани од дома, затоа што нивните родители открили дека се лесбеки. Но беше многу моќно место, беше зборно место. Тука сите педери лесбеки од градот се беревме, бидејќи немаше кафич, немаше кај да се собериме тогаш. И една вечер, јас пропуштив многу јака журка таму, но следниот ден ми кажа дека таа жена висока, која ја видов со пејачкава, била. Кога дознав дека оди таму, јас секоја вечер почнав да одам таму, за да не ја пропуштам. Првата вечер кога се сретнавме, нормално бевме заедно. И јас планирав тоа да види One Night Stand, испадна врска од една година, која всушност беше многу баба врска. Затоа што таа беше отворена лесбека пред незините родители и незините родители знаеа за нас. И спалната, буквално спалните соби ни беа една до една и ние практично кога водевме љубов, едно толкаво дзитче не делеше од спалната на лесбеката. Од спалната на незините родители. Тоа беше многу оснажувачко искуство за мене. Повторно, тоаш бев затворена дома. Не знам дали знаја дека пушам цигари. Во тоа време пушав цигари. Бидејќи потекнувам од доста патриархално строго семејство и беше тешко дома да... Баш кај потекнувам од семејство кое не се зборува. Ние не зборуваме за важни работи, не зборуваме дали јадеше, пиеше, спиеше, положи спи. Така, обични работи. Никој што не зборуваме за важните работи, што те прави сретна, зашто си тажна, зошто две недели не излегваш од соба, што ти се случи, а тоа сум раскидала со некоја девојка која мислеле дека ми е најверна другарка за тоа што секој ден е кај мене. Лечам и ти има крај, ти има и поента најверојатно. Имам две-три поенти всушност, не знам за која да се фатам сега. Ама во суштина јас многу ги сакам жените. И имам многу симпатии. Мислам имам чест еден одлив да седи до мене. Нема да кажам која се нема. Сум ја гледала на телевизија, ме оснажувала кога сум ја гледала на телевизија. Но... Много е тешко во малите градови. Таа е поентата, најверојатно. Се сеќавам на мојата прва најголема љубов, пошто имав три најголеми љубови до сега. На мојата прва најголема љубов се сеќавам една вечер бе во најхетеро кафичот во Битола и се појава најхетеро друштвото во Битола. Бе еден чопор од десетина мажи и жени и мислам дека цел време бе во врска меѓу себе, само ги менуваа паровите. И се сеќавам влезе покрај нив една девојка со очи на срна. Мислам, во таа гушвата, онака, јас пијам на шанк со газдата на кафичот. Тоа време пијав конјак, немав многу пари за виски. Не ја знам која. Прв пат ја гледам во животот. И во мал град, мислам, во таа хетеронормативна средина не можеш едноставно да пристапиш. Прво, јас не бев оснажена да пристапам на некоја девојка и да ја се насмеам или да ја почестам пијачка. Ама морав да дојдам до неа. Се сетјам дека арбетниот мозок вака ми се наежи, ми замрзна и цело мое внимание беше насочено на неа. Ама како да дојдам до неа? Таа е во најхетеро друштвото во градот. И не ни знаел дали е лесбека, нели? Од кај би знаел?
Најдов еден пријател од тоа друштво со кој се знаеме бегло. Тој работеше во Тиридитека. Таму рента филмови три пати годишно. Почнав да му велам здраво на улица. И тој ми извозврат. После пет пати застанав. Како си му реков? Добар ми си. И тој, е, супер, ти како си? Не ми го знае името, ништо. Ми треба 6 месеци за да почнам разговор со нив. За да еднаш ме поканат на нивната маса, иако ова симпатијава, срна ќе ја наречиме, пошто имаше очи на срна, не беше со нив, ама јас се го значував просторот, територијата, за да имам шанса. На 5 јануари, тој е бандник, тој човек ме покани кај него да одам на Коледа. Тој има традиција, прави голем коледарски оган во Битола, и не ме покани мене, сушто го покани газата на кафичот кој беше мој пријател, тој кажа, јас имам пријатели Билјана Гинова и еден пријател незин од Ковито, биде слободно, викни ги, отворено е за сите. И јас се прерадвав, јас го чекав, јас останав до 2 сата од после полнојд во тој кафич со надеж дека ќе бидам поканата на тој коледарски оган, затоа што знам дека ти се најдобри другари, ќе ја запознам срна таму. И јас спремна одам, бабка му ште едно конјаче на екс, одам и се запознаваме. Ама срна е пијана, like hell. Та не се ни сеќава дека се запознаваме, го напушта коледарскиот оган. Ми треба уште 2 недели за да се запознам со неа конечно. Кога се запознав, ми стана девојка. Нешто ми стана девојка, туку неколку пати се разделвавме и пак ми ставаше девојка. И некако уште ми е во животот, уште многу се сакаме и е уште многу нежна со мене. И пак ќе се вратам на менталното здравје, изгледа, може и тоа е поентата. Многу е нежна со мене затоа што пред некој ден разговаравме, за една девојка ми се одвара и јас, а имам многу нефеминистички принципи, тоа многу ме нервира. И реков се, јас се седнам и ќе објаснам кои се моите принципи, на што јас се базирам и зошто нема да се смувам со неа. И ми вели, срна, таќа, вели, нема биленца. Абе, зошто умелам, јас фино ќе му објаснам. Да, ми вели, биленца, ама твоето фино е малце посебно. Не, ама другите луѓе. Или пак еднаш, сеја исто пре некој ден, подсетувајќи ме на еден од моите најтравматични периоди, ми вели, да, тоа е периодот кога ти се прекрши енергиите. Многу се такви периоди. Се сеќавам кога прв пат со срна се разделивме, болката беше толку голема, што ме парализира. Јас 2 недели не ставав од креветот, вистина. И болката се раѓаше од желудникот и се ширеше по цело тело. И јас мислев дека ја потрошив цела болка на неа, затоа што на погребот на дедо ми, на тетка ми, на брачет ми, кои сите во многу кратко време загинаја, не плачев, немав болка, немав ништо. Јас мислев дека ја потрошив на неа болката, но уствари тоа беше првиот индикатор за моето нарушено ментално здравје, за мојата депресија, за која станав свесна дури после 5 врски понатаму, после 5 жени. Та четвртата жена во еден период на градна врска ми рече, окей, знаеш, имаш големи ups and downs во емоциите и тоа е нешто што треба да разговараш. Среќа, имам добри терапевтки во Скопје. И среќа, стигнав до ситуација, до момент да сум оснажена да зборам за тоа. И мислам дека е важно да зборам за тоа. Болници имам многу и се надам ќе продолжам да ги имам. Имав приказ на ија со мажена жена, ама ми ја банираа. А и баш кај ти го зеде просторот, па сега да не се повторуваме. Толку, сакам да се заблагодарам. Мислам дека стигнав до крајата стрика. Не беше кучо, само да кажам, не беше кучо, мажното битола. Беше еден дечко кој ме тераше по журки да оследиме кучо, затоа што кучо беше најубајот маж во битола. Го бркаа сите жени и сите мажи. Ште еден аплауз за Билјана Гинова и ој... Пастиш со многу, многу битни, многу бројни и битни поинти, што ги кажа вечером. Не, сега, Билјана, треба да ти кажам. И остануваме со симпатијата на Билјана.
Тоа е актерката Катерина Коцевска. Која што не само што е актерка, туку е и авторка. И денеска за среќа ја откажаа нејзината представа во МНТ. Требаше вечерва баш да биде во 9 часот. Која што се вика Љубовници. Така што имаме сосема добра причина, освен што ја сакаме многу Катерина, да ја викнеме вечерва тука и ја поканувам да продолжи со незината приказна. Аплоз. Добра вечер. Значи, ја поканава за оваа средба, ја добив на 14 февруари. Тоа е иначе ден кога се слават два празника. И ја бев у депресија, бидејќи не исполнував услов ни за едниот, ни за другиот празник. И само бегло погледнав дека е Љубовници настанот заради кој се собираме. И кам, добро, значи за мојата представа ќе разговараме. И јас си го донесов текстот, мислев да ви го прочитам, негде околу сад време ќе траеме. Ми кажа дека е разговоров 8 до 10 минути и дека ќе удрат со стапче, ако продолжа. Значи, нема да ви ја прочитам Љубовници, ќе си ја гледате представата, но ќе ви кажам, цело време дека сите зборува, верувајте ми дека до последен момент викам вака броев, дали да кажам оваа приказна, не оваа приказна, оваа приказна, оваа приказна. И сега сите кажуваат различни интересни приказни и сега како да ги надминеш да бидеш поинтересен, значи нема да ги надминам. Но ќе кажам за представата затоа што таа тема овде се наметна малку и со разговориве и со убавото зборување на Билјана и како не те познав порано за совет за представата, али добро. Да, за следната, за продолжувањето. Значи, до Љубовници, знам дека е додел на актерите, нели сака да зборува себе и така натаму, сега нема да зборувам за актерство, ќе зборувам баш за Љубовници. И многу е добар тој наслов Љубовници затоа што не одредува пол. Мислам, Љубовници важи за сите. Имав на времето една представа, една дуодрама, брачна игра, и таму таа представа почнува, мажот влегува дома и вика на сопругата, те напуштам. И таа цела представа иде околу тоа, дека ќе те напуштам, мажот цело време. Јас, таа представа беше добра, ја игравме, но ја цело време убедена дека тоа не е баш реално. По мене, ако бракот се растура, едина која може да го растури е жената. Мислам, таа или ќе дозволи, или ќе сака да го растури. Мажот баш нешто многу, јас извинам на мажите, тоа е моје мислење, се оградува. И решив на таа тема да пробам да го свртам тоа и да напишам обратен текст. Сето тоа што го зборува мажот да го каже жената. Како тоа би изгледало сценично? Значи, жената да е таа која ќе дојде, ќе каже, те напуштам. Правата представа која е на Едвард Толби завршува со тоа што се разбира нема, не се разделуваат, остануваат да се мачат. А во мојот текст тоа требаше да биде дека ќе се разделат, затоа што она одлучува дека ќе го напушти. Поаѓајќи од тоа, значи, го дадов тоа на еден пријател кој знаеше дека знам да пишувам колку толку добар диалог и отидов на пред точно 8 години, значи 8 март, 8 години, на 31 декември, како што е реднели кога сите се спремаат за нова година, ја отидов на рутински преглед на моето срце, воопшто да, дали сум здрава и да го утепам денот. Докторот е мој пријател кој ме познава од, баш од дете, речи си, и правиме разговори како театар, ха-ха, хи-хи, што се работи ово, на, зашто не напишеш, вика, еден текст со два брачни пара? Ми шо викам сега со два брачни пара, дали еден брачен пар, дали два, тоа се диалозите, кави. Не, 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 два брачни пара, ама мажите да се влюват еден од друг. А, може да биде интересно. Уште е така, нели, верувам, табу, табу тема, уште кај нас, добро? Табу тема и да. Доаѓам ја со идеја дома, седнувам, верувајте, мислам дека ни еден ден не ми требаше да ги напишам првите две сцени, кај што, иначе не е непристоен, ај, мислите дека ти за мене, извин, првите две сцени, кај што
дали мажот и сопругата се расправаат, се сакаат разни теми. Одлична сум и тоа. Така добро ги знам сите диалози. Што од искуство, што од читање, што од гледање филмови. И сега доаѓа делот, кај што треба, двајцата мажи, значи, пазите, не се, оние што не ја гледале представата, не се работи, многу сум благодарна што и Линка ја гледаше представата, а, не се работи за нешто ние играме, карикираме, не, се работи за љубов. Двајца мажи се влюбуваат еден во друг. И сега, кај таа сцена запирам. Што знам ја како тоа изгледа? Кај имам ја врска за гей, љубов, како да наречем, не е битно, пе што на изразот стрейт или он не ми се допаѓа нешто, така, ова е исправно, ова не е исправно. Значи, јас сум стрейт. Немам појма како тоа ви течело. И го оставам текстот, проѓа месец, два, три, не мислам нешто многу на него, но од време на време ќе помислам, зошто баш убаво почна, баш ми е добар почетокот, зошто не можам да го... да го решам тоа, тој проблем. Еден ден конечно ми текнува една многу нормална работа и навистина не знам, мислам, ја за себе се трудам да мислам дека не сум баш толку многу глупава. И ми светнува дека треба да го третирам како љубов. Само што е друг полот на партнерот. Но е љубов. Како го решив тоа, стварно ми идеше као песна, го завршив текстот на моја голема радост. И сега, а но тоа е текст за представа. Текст за представа не значи ништо ако седи во моја филм. Тоа ја можам да си го читам, да го давам на некој, као да си се одушева. И го дадов на еден пријател со работник у ствари, за кој што има баш високо мислење, знам дека има широки хоризонти, светски човек и така натаму. И е дел од Фелова и викам, баш кажи ми што мислиш, дали ќе биде интересно ово? Го прочита тој текстот, ми се јава последник, катастрофа. Зор, па нема шанс, па дали си ти нормал? Што сум направила сега, викам, што е, викам? Значи, за да еден маж се влюби у друг маж, знаеш ли ти што треба да се случи? При тоа морам да нагласам, немал предходни едниот партнер, немал предходни искуства со истиот пол. Знаеш ли ти што треба да се случи? Викам, немам појма. Значи, треба да е некоја катастрофа, некоја тешка травма, не знам, малте не убиство, чуда, нешто страшно. Ова не може да проеде. И текста седеше у фиока, молам? Давам? Не слушам тоа зборувате. Кажете гласно! Правење будали. Не разбрав баш, али пошто зборувам за она што се случи. Добро, да не тупа многу. Значи, текстот ми остана 6 години во фиока. Затоа што ја поверував на тоа дека е тоа невозможно. После 6 години го покажав текстот на некој што е од другава нели страна и рече апсолутно може да се случи. И така ја направив представата. Па тоа, ја мислев дека е поедноставно да кажам да зборувам за љубовници, затоа што е тоа темата, а вие видете ја представата. Благодарам многу на Кате. Со ова, всушност, го завршуваме второто издание на Pitch Preach. Еден огромен аплауз за овие наши невистина кадри гости. Браво! А сега исто така, огромен аплауз за Кика Лиловац и Јана Косовска од Pitch. И сите да видите дека ќе дојдете на Европа Женско од 18 до 21 мај, бидејќи Pitch Preach е само загревање за прво па женско. Треба да се заблагодариме, Ана? Ана се... Да, се разбира,
на спонзорите, а тоа ова година се Smart Living, кои што ни ги даде овие столчиња, на кои што ова... се овие убави. И ова тука е многу индикативно символично јаболче. За една љубовница така доста прва што може да се наречи, кој има култура. Грешница, грешница. Па добро, да. Тоа така му доаѓа некако слично. Бане. Бане, бане, да. Бане, бане. И Нена Тонкин. А и Елена Фиданска и Ирена Мила не слика како си ги мачкаме устите со Јана, многу би сакала ним да ви се благодариме на Бане Кома, исто така за дизајнот и нормално на крај на нашата најголема феминистка титовка Нена Тонкин, кој што ќе не забавува надвор во фоајето и се надам дека никого не заборавивме. А не, се разбира техничката екипа за цело ова. Е, се ми снима, одлучување, фала ви дечки. И на ова така. И на ова супер публика тука, што не поддржува максимално, дури и кога сме малку така, недоволно смешни. И се надеваме дека ќе има наскоро уште едно пич причи, дека ќе бидете исто така вака загрејани. За кратко, мислам дека беше ова супер возење, морам да го кажам ова на вистина, зашто сето ова не беше да биде возможно, доколку не беше се разбира мојот сопруг кој седи дома и ги чува децето, од кој што едното е Сипаничево. А другото се буди на 10 до 15 минути, значи, honey, this one is for you. Се гледаме. Чао.